она за што денес ќе зборуваме и она за што сега ќе разговараме во следните 40 на минути се карикатурите. Верувам дека сите сакате да ги гледате, сите сакате да имате своја карикатура. Некои ми се чини можеби да се подналутат кога ќе ја видат својата карикатура затоа што гледаат некој си недостаток од своето тело или пак нешто го гледаат поинаку од она што би сакале да го видат. Во нагласена форма го гледаат тоа, меѓутоа не би требало да се лутат затоа што тоа е и моќта и целта на карикатурата. Верувам дека можеби поинтересно е тогаш кога гледаме некој друг, но не треба да се лутиме кога и самите ќе си ја видиме таа верзија, нели Сања? Токму така, сите сакаме да ја видиме таа верзија и треба да го прифатиме тоа позитивно, тоа е всушност карикатурата и тоа е нејзиното значење. Во светот на карикатурите денес не води заедно со нас преку нашата програма Македонија денес, нашиот познат карикатурист Савидин Ејупи Сајгон. Господине Сајгон, добар ден и добре дојдовте. Добар ден, добро ве најдов. Навистина чест и задоволство е што сте денес тука во петок да ја заокружиме оваа работна недела со една навистина интересна тема. Да, карикатура. Најавив навистина нешто, уметност која што има голема моќ. А вие, како да кажам, управувате со неа на некој начин, ако може така да се изразам. Така што од вас да слушнеме како вие ја доживувате карикатурата и нејзината моќ. Јас секогаш кога работам на карикатура, секогаш со уживање го правам тоа. Секогаш со задоволство, но и со големо стрепување, односно со голема неизвестност како ќе реагира тој на кого е наменета карикатурата. Така да се додека не ја видам фацата негова задоволена, јас не сум, се вика, задоволен. Затоа што секогаш може да се направи подобро, но најдоброто мерило е кога задоволен е клиентот, односно таа особа на кого е намената карикатурата. Долг период сте во светот на карикатурите и долго се занимавате со оваа уметност, секако дека веројатно патот до изборот е случаен? Па може да се каже дека е случаен. Случајно налетав, уствари, се не знам, и они теории на нема ништо случајно и све нешто подредено. Не знам што да кажам, но благодарение на мојот контакт со мојот зет, кој претходно одел по мориња и цртав, а ја претходно сум си ги работел карикатурите, односно делови од главата, посебно носот ми беше задоволство да го цртам, разните видови на ова. И со неговото постанство, он ме однесе со него во Корчула 84 година да го научам занатот, но јас од првиот ден почнав да работам. Почнав самостојно да работам. И од тогаш нааму почнавме портрети, карикатури и така натаму. Тоа е вашето секојдневие. Да, карикатуристите често ги сретнуваме во туристичките места. Да. Таму се чини се најчесто и најлесно до допир до луѓето. Најдолго се прават, поевтини се. И така, затоа што туристите за да направат портрет им треба малку се поише време, посериозни се, дека карикатурите се поевтини и поинтересантни. А убав спомен секако од некој летување или од некој одмор, таму вие ги направивте што се вели своите први портрети. Да, во Корчула, тоа беше моето дебют, односно прво појавување. Да. Интересно е тоа што помеѓу уметниците се наоѓаат и најголемите критичари во едно општество и карикатурата секако дека имала поголемо место некогаш во минатото, тогаш кога можевме со секој отворање на дневниот печат да видиме таму карикатура, нели? Да. И на пошироката јавност е интересна, меѓутоа и за општеството тоа значи критикување. Тука повторно поврзувам нели нејзината моќ. Денеска не можеме да се радуваме и едва да чекаме да видиме карикатурата затоа што ја нема. Па видете, од повеќе причини ја нема. И ја има, само во друга форма, може да се има во електронска форма, во фотомонтажи, фотошопови работат чуда. Секој може нешто да направи, кој малце повише знае компјутери. Да барата со компјутери и прават фото. Но сепак тоа не е исто, нели? Не е исто, секако дека не е исто. Второ, кај нас има, да не кажам дека е мале број, но сепак има карикатуристи кои може да работат. Но за да може да работат, треба некој да имаат поддршка од некого. Дали од некој медиум. Каде што ќе објавуваат својата карикатура и својата приказна, тоа треба и да ги најмува, односно да им дава како се вика плата, чуда. Надомеш секако, да. Сето тоа да се вреднува. Кошта и материјали, чуда и некако малку е прифатено од дека нас тоа. Но затоа се работи комерцијално вака, како што работам јас летниот период преку година овде во Рамстор и така. Така.
окото на карикатуристот веројатно е специфично, а веројатно дека вие додека разговарате со некого, еве сега со мене и со Јана, го гледате она што би го преточиле во карикатура понатаму. Секако дека секој гледа посебно на луѓето и на портретот. Вие рековте дека носот е она кое што вас најмногу ве интересира и ве најинтересен за обработка. Тоа беше почитоците со носот. Така почнав со носовите. И тоа во профил носовите. Но знаете, целината секој го прават делови. Така да и целината на лицето го прават. Носот, устата, очите, формата, тркалезна, догнавеста, четвроаголно лице и така. Тоа се така делови, елементи кои после тоа ја прават целината. Сега треба да се знае точно кој што да го нагласиш. Што е карактеристично за таа особа и она што го замислуваш треба да го принесе со рака. Да. Тоа не е баш така лесно како што лесно може да се каже. И затоа секогаш трепам ја после толку години работа сум со паника и не знам како ќе испадне. Во секој случај сега тука со вас се вашите потребни елементи за да се направи една карикатура. Вие вас времето ви го исполнува секако работата и создавањето на карикатури, во тргнува од секојдневието, од секојдневните проблеми и секако мислите се насочуваат кон тоа да се направи карикатурата, портретот онака како што треба, да клиентот биде задоволен. И сега рековме дека секој си е посебен како физикус, меѓутоа колку е потребно да го познавате човекот кого го сликате, чија карикатура изработувате, дали може би карактерот влијае на завршниот дел? Не, во овој случај, во овој тип на карикатури немам потреба да го познам, него едноставно работам како жив модел, она каква импресија ќе ми даде тој. Так. Второ, фотографијата каква што е, таква и врз основа на тој идам. Пошто не се работи сега да го работам со замислен, како знам човекот е вака, така, онака да го направи. Не, она што во моментот што ми дава инспирација. Ние го поканивме господинот Цајгон во нашето студио, му дадовме наши фотографии, а сега уште немаме видено и представа како изгледаат нашите карикатури. Се надевам дека ќе бидеме задоволни. Вие можете слободно да си работите и да си разговарате со нас. Ние нема да се налутиме, еве ветуваме со Сања однапред дека Вие што нема? Нема да се налутиме или нема да бидеме незадоволни, баш не интересира како вие не гледате. Мене ќе ми биде интересно да видам. Се наљути или не. Да. Овие се портрет карикатури, така да нема некоја порака, нешто во некој смисол. Него може да само да се нагласа некои специфични работи. И колку ќе се успе, тоа ќе видиме. Да, во секој случај, таму каде што може да се налутат се општествените теми, веројатно најчесто на лутење доаѓаат политичарите, тие други облека, други чуда, други работи што прават што сакате да пратите некоја порака преку тоа има прилика со Сашко Кокаланов, вашиот колега, да го прави во Дневник во негово време кога беше главен уредник и тогаш ги правев тие политички. Како изгледаше тој период? Имавте реакции честопати, можеби не лично од некого што сте го представиле, можеби од останатите. Како реагира на она што го работи? Јас мислам дека ќе имам реакции, ама посебно од нашава нација, од албанската, затоа што јас ги цртав и Алија Мети и Мендухтачи. И мислејќи, знаејќи ги некои работи, мислев дека ќе има некаква реакција, но немаше, стварно немаше. Па и не би требало да има, затоа што сепак ова е уметност. Немаше затоа што немаше ништо што треба некој да се љути. Дел од секое општество и од секое општествено живење да се прикаже и она друга страна, сатиричната. Посебно јас на Мендухтачи, господинот, имав прилика да го цртам вака као вас се што разговаравме и тоа од оние добрите карикатури малце деформирани, малце повише. Се скина од смене. Тоа е тоа што се бара ефектот, да сите подеднакво бидат расположени. Без граници што се вели. Така, во Рамстор овде како ќе ги правам карикатурите, малце повише ги правам портрет карикатури, мали минимални деформации, повише со телото и така натаму. Значи имате од минимални или никакви деформации, па со телото правите нешто, до оние екстремни карикатури кои тие ми се најголемо задоволство. Да. Слободно можете да си работите во текот, времето поминува и ние очекуваме да ги видиме нашите карикатури. Се надевам не ви е проблем да разговарате со нас додека работите. Колку време од прилика, ако може тоа да се каже, одзема изработката на една ваква портрет карикатура? Вие веќе слободно може да се каже дека имате толку многу и искуство и рутина, меѓутоа секој лик е сам за себе и секој лик бара исто така внимание за да вие го прикажете, нели во морските карикатури каде што се работи на жив модел, тие таа многу брзо од причина што треба да се заработи, времето е пари.
Да. Се, ако начекаш некој ланец на клиенти, повише од 6-7 минути до 10 минути не трае. И доста се ефективни и Тие се навистина се брзи. заработува. Додека во студио, кога се работи во студио, како што рекол 50 минути може да трае 5-10 сати. Зависи што се бара, како се бара, полека се работи. Па се иде во интернет да се види, да се најде што сака некој од тие, некој нарачки што треба да ги прави со телото, така да многу поише време, а иста цена за карикатурата, така да заработувачката е помала кога се работи во помирни води, што се вели. За да му дадеме и малку повеќе време да започне со својата работа, Сања, јас тебе би те прашала дали некогаш можеби како подарок си добила карикатура со твојот лик, буквално да се изненадиш, да се видиш во едно поинакво светло, а некој друг тоа ти го подарува. За среќа, во однос на работата која што ја работиме, сум имала можност да добиам токму така една работна карикатура, која што навистина приличеше на она што сум јас, ме прикажа мене во моето светло со сите мои работни обврски кои што ги имам и сето она што го правам. Тука секако се најде микрофонот како основна алатка која што јас ја користам во секојдневието. Без кој не поминува ни еден ден. И моето милениче, моето куче кое што постојано тука по мене, така да беше тоа навистина карикатура која што ми е драга и ја имам се уште, ја чувам дома. Во секој случај имаше нели нормално нагласени некои делови од телото и од мојот лик кои што секако ги примев со задоволство. Немаше лутење? Немаше лутење, таман работа уште да се лутиме. Кога сите си имаме нели некои своји делови од телото кои што во секој случај се карактеристични и се обележија на другиот. Мене сметам дека тоа исто и многу добар подарок денеска, кога некого сакате да изненадите или мислам дека е се почест подарок. Баре мене ми е многу интересно што кај многу луѓе, кај многу своји пријатели, кога ќе влезнам во нивниот дом, забележувам дека имаат на своите ѕидови карикатури од себе или од најблиските во своите соби, што дополнително ми говори дека не ги уништиле, значи успешни. Јас не верувам дека некој тоа би го направил, да. Ги добиваат најчесто на подарок, во тој контекст затоа и се вклучив со тој пример, дека веројатно се почесто и почесто се подаруваат вакви интересни, уникатни подароци, да? Да. А тогаш кога сакаат да подарат, ви се обраќаат на да купате на бомбонера, една карикатура ќе направат која што ќе трае не 5 минути како бајадерата, него Да, бајадерата секако може да ги поправи, карикатурата ќе им стои вечно тука во домот и да ги насмее. Јас не знам дали ако е успешна, тоа нема цена. А кој е, еве сега ќе кажеме рецептот за успешна карикатура? Како оценуваме дали една задоволството на клиентот, која доби на клиентот, на особата за кога намената. Тоа е успешност. Како он реагира, дали е задоволен? Некој може да каже, некој се вади од памет, зарем можно? Некој задоволен, али мртов ладен. Има разни реакции на луѓе. А доаѓа ли некој да каже, господине Сајгон, ве молам, избришете ми го носот, немам јас таков нос? Да. Знаете што јас сум наletен на луѓе кои имаат пооштар око и од моето. Тачно ми ги кажуваат моите грешки, каде негде и сум утнал со работата. Има и такви примери? И тако има. Јас сум се изненаден. Точно знае што фали. Од ја некој барам, гледам што е, некој не можеш. Но и се случува и тоа. Тоа се навистина интересни ситуации. И тоа ви ја го гарантирам дека тоа го има. А нема врска со цртање, со уметност, да се каже. Но оштро око си оштро око. Тачно, не, ова вика, не сакам вака. И стварно, да, така е. На крајот излегува многу подобро. Јас ќе прашам, односно ќе стапам комуникација со колегите од режија, доколку се подготвени дел од фотографиите кои што господинот Сајгон ги има изработено, можеме да погледнеме и некои да прокоментираме од нив. Секако, ете, тука се тие најинтересните месечини, каде што се вклучени нашите политичари. Да. Тоа беше пред избори. Да, тоа се фери демократски избори 2009, да. Тука се наоѓа дел од нашите актуелни. Ова требаше се напред за еден ден пред новата година, последно издание беше за викендот и Сашо беше кај мене дома за да завршиме, за да се направи. Ете, имаме во секој случај. Да, интересно, навистина интересни. Меѓутоа и политичарите секогаш се посебна инспирација за карикатуристите, да. Дали и вие би можеле да кажете дека
тие најмногу ви инспирираат тогаш кога треба да направите ваков тип на карикатура? Или пак можеби друг тип на јавни личности, не мора да се тоа политичари, некои кои што редовно ги гледаме и вие ги гледате во нивното светло, еве како што Стања кажа, не за секогаш ја гледаме со микрофонот и во оваа улога, па интересно е кога ќе се направи карикатура во тој контекст. Што со и друг тип на професии, јавни личности? Така. Што сакате да кажете? Кој е најинспиративен? Да, кој е најинспиративен? Дали можеби политичарите или некој друг тип на... Независно што е дали политичар или професија, некој колега или случаен минувач или било што, за мене е потпуно исто. Потпуно исто. Колку имаме кај нас во Македонија желба и љубов кон карикатурата, колку младите сакаат се почесто вака на овој начин, значи без компјутери, без компјутерска техника, да изработуваат карикатури? Видете, ја до пред 10-11 години кога почнав во Рамстор, не знам како идат ситуацијата од кај нас, затоа што работев надвор од Македонија. Но после 10-11 години овде, гледам дека заинтересираноста е многу голема. Независно и од која нација, дали се од рурални, дали се од градски, урбани места, луѓето ги сакат. Се разбира, има мала разлика, но има од сите делови што ги сакат. Посебно портретите, али и карикатурите. Да. Дали некогаш се случило, споменавме се подаруваат карикатурите, доаѓа една личност и вам ви нарачува карикатура за свој близок, без разлика дали роднина, пријател и така натаму, и потоа кога подарокот ќе стигне во тие раце каде што е наменет, и личноста ја гледа карикатурата, е задоволна и доаѓа отпосле кај вас, за да ви се заблагодари или за да прокоментира. Ви се случува таква ситуација? Се случува. Второ, може се случува да ми пратат некои пораки кои со задоволство ги читам. Дека е успешна, прекрасно, беа задоволни сите и така. Најдобар поклон беше мојот и така натаму. Тоа се стварно работи кои со пари не се купуваат, знаеш. Убавите зборови за задоволството. Цената на самата карикатура како што е. Начинот на изработка, техниката која што е потребна за една успешна карикатура, најчесто ги гледаме во црно-бела техника, но може да се сретнат секако и во боја или дел од карикатурата да биде обоен. Има ли правила како треба да изгледа една карикатура, кои бои треба да се користат, кои средства? Нема правила. Главно правило е дека нема правила во тоа. Стварна желба кој како сака. Најдобрите и првите карикатури настануваат веројатно разговарајќи можеби со некого на телефон или вче хартија пред вас и така беше кога бев малце послободен. Послободен кога не работев. Така ги шкрабав сите мои липчиња, чуда, тетрадки, книги и додека бев и во средно училиште. Тоа највише ми помогна затоа што бевме на таква генерација во гимназијата браќа Милгиновци во настава Драчево. Така да имавме сите над многу имиња, да не кажувам број, и сега за секој име треба да го нацртаме на него. Нормално ја тогаш не ги цртав, како што ги цртам сега, само ги правев стрип карикатури, оние. Така со помали работи, носот со линија, без сенчење, без тука ги правев и во телата, какви се, што се, така натаму. И тоа ми помогна многу. И таа мојата средба, што ви кажа со мојот зет после тоа, кога дојдов во контакт со него, он само малце му требаше за да ме преориентира да почнам портрети, ама сепак она тлееше кај мене карикатурата година-две работев само портрети и после се префрлив и на карикатури. Со различни очи се гледаме самите себе си во огледало, а со различни очи не доживуваат другите од страна. Се довеле ли во таква ситуација сами од себе да се ставите на лист хартија и да се насликате? Да, има прилика на огледало. И тоа зборим одамна се правев такво нешто и стварно беше малце чудно, но и сум го правил неколку пати тоа, да се цртам себе си на огледало. А дали некој друг карикатуриста може би има направено ваша карикатура? Да, има и тоа правено. Некој поуспешно, некој помалку успешно, те разни имате. Да. Во секој случај, како што рековте, нема правило нели за тоа дали карикатурата ќе биде успешна, правило е дали клиентот на самиот крај ќе биде. Дали ќе биде он задоволен, колку ќе биде задоволен. И колку долго ќе ја чува карикатурата во својот дом, и дали воопшто ќе ја чува. А верувам дека ја чуваат секако. Дали можеби ги следите настаните
кај нас каде што се изложуваат карикатури, тоа не се случува многу често, меѓутоа еве и во галеријата Остен, да речеме, традиционално има настани каде што се изложуваат, се надпреваруваат карикатури и цртежи. Дали можеби пред имате желба, да, можеби и сте учествувале, еве јас лично тој податок го немам. Не, јас не сум учествувал. Меѓутоа колку сакате и додите и да видите како тоа во денешно време го прават колегите? Кога би ме викнале, едно, второ. Јас не цртам таков тип на карикатури, оне стрип карикатури со текст, со чудо, со такви работи. Не ги правам тоа. Да, тоа се поинакви така. Да. Не значи дека не можам да ги правам. Би можел, само ориентиран сум во нешто друго. Специализиран со ова и ги работам така како што ги работам. Да. Иначе, не знам, јас се чудам од една страна зашто, кога веќе ме познаваат од Македонија, не ме ангажираат. Па да ми дадат предлог, па речено сега за во Струмица прават. Пред карневалот ги прават, овие имат дали таа е светска за карикатури, како се вика. Тука во Скопје имаме меѓународно, да. Само не сум добил никаква покана или нешто да ми кажат или да ми предложат. А јас си работам овде, што се вика. Самостојно, да. Тоа, никој не сум добил покана или понуда од некој си така. Секогаш делот каде што вие работите е исполнет со карикатури, го озема вниманието, верувам дека никој кој што поминува не може да не се сврти и да види што се случува таму, а вие постојано работите, има и такви што поминуваат и воопшто не ги приметуваат. Да, тоа сте го забележале? Да. Таму забележувам све. Да. Еднаш сум го рекол дека таму сум се осеќам, имаме таков осеќај како да сум паднат на некоја друга планета и имам мисија да ги гледам луѓе овде, да ги анализирам и после пораката да им ја вратам таму. Гледам луѓето што прават пред мене. Животот како тече, се наоѓаат, се поклонуваат, се држат за рака, зборат, што ти ја знам, тоа е чудна работа. Јас сум цело време таму, од сабајле до вечер и пред мене поминува еден живот што е многу динамичен, стварно многу динамичен. И затоа ви кажам, среќам секакви луѓе таму. И од такви кои се воодушевуваат, леле, ово, оно. Има и такви што поминуваат, ма воопшто не знам ни што е тоа. Поминуваат и такви што бара да ги сликам за лична карта. Има и такви. Кој што не им е сосема јасно што тука се случува. Не знам што е работа. Дали се фотографии, дали е ово фото, студио, дали е нешто друго. Има и такви. Има секакви. Дали тоа говори можеби дека карикатурата како вид на уметност не е доволно популаризирана кај нас во Македонија и дека можеби не доволно се среќаваме секојдневно со нив? Па видете, јас ја работам карикатурата комерцијално, за да опстанам. Сега работам тоа. На ниво на држава, на ниво на институции, на нешто чудо, малце застапена. Не е многу форсирана, не е многу подпомогната од тие места кои треба да го тоа прават, барем колку толку. Да не кажа Министерството за култура и така натаму. Дали се плашат можеби од сите оние пораки кои што карикатурите ги носат и сакаат да ги пренесат? Вие рековте колку е уште кај нас не е дојден тој степен. Еднаш требаш да направиме како се вика, заедничка изложба со моите колеги од Друштвото на уметниците од Спектри. И што се случи? Таму во галеријата каде што требаше ли да се изложат, и требаше и јас од Друштвото, али ја правам карикатури, ги однесов карикатурите на нашите политичари. Баш некои од овие овде што ги гледавте пред вас. Да, ако имаме и сите ги изложа своите, јас не можев да ги изложам. Од причина што не, со политика не сакаме со политика, овие се политички, не знам што, она и тука веќе нема простор за што да се расправам, се ги спакував, си бев како гостин таму, заврши тоа и се случуваат и такви работи. Вака, секако сте без проблеми комерцијално кога работите за луѓето кои што сакаат да се видат себе си или своите блиски во едно поинакво издание, порелаксирано не може да биде секако кога се работи со обичните граѓани, оние кои што знаат што значи хуморот, оние кои што сакаат во својот живот да внесат позитивна енергија и секако е да ги насмеат и пријателите. Јана, дали ти можеби некогаш
некогаш си помислила за ваков подарок? Дали си подарила некогаш? Искрена да бидам, никогаш не сум ниту добила, ниту подарила, меѓутоа ми се допаѓа како идеја и сакам тогаш кога ќе подарам карикатура да биде навистина за некој кој што многу го сакам, многу ми значи и би му ја подарила со цел нели ова да биде еден убав подарок и убав спомен. Така што се уште се чека кому ќе му ја подарам првата карикатура, да, поводот. Не би рекла дека е потребен некој посебен повод, туку едноставно можеби најголема љубов према одредена личност. Мене ме интересира како можеби на карикатурите реагираат најмладите, односно децата. Има возрасти каде што не може да им се објасни што значи карикатура, меѓутоа само кога ќе ја видат, веројатно ја доживуваат на посебен начин. Тие се најголемите критичари. Да. Како и за се. Не знаат да лажат, не знаат. Најискрените. Тачно ќе ти кажа, дали е успешно, дали е неуспешно, дали е погодено, дали не е погодено. Посебно за портрети, точно ќе ти каже. Дали личи, дали е тој или не. Возрастите можат и политика да водат и да, добро е, ама кај децата нема тоа. За да видиш дали стварно нешто вреди, покажи му го тоа на детето и ташно ќе ти каже. Секако вие тоа на вашата внука веројатно го покажувате? Да, она ги препознава. Го има ли талентот, можеби се приметува ли тоа оштрина на окото или она уште се нема уште е мала, 2 години, али моливо добро го држи. И чкрта, така и јас сум почнал, знам, со чкртаници. Така да гледате еден свој критичар, можеби и свој наследник во светот на карикатурите. Па, ако излезе желба, јас ќе видам безпоштетно околу незе, за да можам нешто да ја пренесам, што е можно, да ја подучувам. Се надевам, ќе видиме. Јас имам 3 деца кои што исто така имаат талент, али компјутерите ги уништија тие таквите таленти, затоа што го изгубија поише времето со компјутери, со чуда, со музика, отколку затоа што ова си бара сепак вежбање као пијаното, ти ако не вежбаш, ако не црташ, не можеш да постигнеш. Се чини дека во образованието веќе се губи таа моторика на раката, на држење на пенкалото, на моливот, затоа што се почесто, како што рековте, сме со компјутерите во раце, со мобилните телефони и се чини дека и кога пишуваме веќе ни е тешко да го држиме пенкалото, а можам да замислам како станува. Да. Точно е тоа. Тоа е точно. Јас би прашала бидејќи коментиравме што јас сакам и како размислувам на тема карикатури, би ја подарила на некој што навистина ми значи. Дали може би има некој повод за кој што најчесто ви барат и нарачуваат карикатури, да речеме роден ден, свадбена прослава, годишница? Зашто најмногу? За годишници, роден дени, имате за дипломски, највише има за денот на Валентин, дупли овој карикатури. А тоа ни предстои. Сега ќе гледате полни се работа. 14 февруари, тоа е не баш на денот на 14, него претходно нарачките кога се имате многу нарачки. Многу, али не можем да постигнеме. Има моменти кога навистина дури не се постигнува. Рековте дека по цел ден работите. Да, има денови што седиш, чекаш, си гледаш Facebook, други работи, се шеташ, нема работа, нема никој. Има секако тогаш кога не можеш да постигнеш. Ги има сите работи. И фала Богу што ги има и двете. Затоа што кога не би имало воопшто нечиње, а и кога би имало стално и тоа не се издржува стварно. Затоа што треба да си цело време концентриран, да работиш, да бидеш внимателен, сепак е одговорна работа, не е туку така као што мислиме дека е. Сепак е. Сега ја покушавам нешто да направам, али и за превише зборувам, Па веројатно дека ние ви го земаме вниманието, а потребно е внимание кога се работи, кога се создава карикатура. Не, добро, само не е препорачливо баш многу да се зборува, Мислам, барем некои паузи да ги има мали. Да. Тоа значи дека сте секогаш сконцентрирани со мислите на портретот и карикатурата која што ја изработувате. Треба концентрација во секој случај, да се разбереме. Тешко е со новинари да се молчи во секој случај, особено кога имате тука две водителки кои што постојано нешто прашуваат, веројатно дека тешко ќе оди да се. Не, против тоа, нема проблем. Можам и да одговарам. И ние сме нестрпливи секако кога станува збор за она што вие таму го работите. Ќе почекаме нели секако сето тоа да дојде до самиот крај. Да, слободно, јас тоа го реков дека е стварно треба, али ние сме во оваа ситуација што треба да дадеме некои информации што може да ги интересира нашите гледачи. Секако да, кога станува збор за карикатурата, постојат голем број на прашања, секако и вашата кариера. Во самиот почеток, како рековте, почна сосема спонтано во текот на одморите. Дали сега тоа го користите или сте само тука сконцентрирано во Скопје? Летни
период одам во Саранда, веќе 7-ма сезона таму што одам. Тоа е едно мало место каде што Македонија е запознаена со Саранда. Пријатно за релаксација, па и за работа. И таму работиме. Кои се најчестите клиенти кога станува збор за такви одмори? Дали луѓето од развиените европски земји или пак може и од нашава земја, од земјите од нашето обкружување? Ги има, па знаете што, тие што се грото таму, туристи се овие гурбетци, така наречени, оние што идат и ги користат овие одморите. Посебно се тоа албанци од диаспората, од цел свет, од Австралија, од Америка, од Канада, за Европа да не правиме, од Грчка, од Италија, па тие ги има многу, затоа што е тем блиско е тука и сакаат со фамилијата они доаѓа за да накај стариот крај и да направат и односно одмор, годишен одмор. No. Но ги има ште повеќе ги има и овие туристи кои се скандинавците посебно, ги има италијани, посебно во август месец. И ги има и германци, ги има рекоте скандинавците, ги има затоа што они одат до Крф, островот е Крф одма спроти Саранда, од таму со трајект. Таму е малце поскапо, а овде за многу ефтини, многу поевтино може да се пројде повише денови. Да. И така натаму, да. Гледаме сега во моментов како работите и кои ви се неопходни работи. Може ли да споменеме што основно ви е потребно за вашата работа? Какви материјали, што сте? Материјали, ова ево со графитен молив техника. Иначе за пастел се треба пастел. И лист, хамер или специјална хартија од пастел, која ги работате на пастел во колор. Секако треба, како се вика, лаптоп, за да може да стави фотографија и за да може да се црта. Доколку нели не е во живо. Претпоставувам постојат и различни димензии, која може би најголемата димензија на карикатура која што сте изработиле? Или вообичаено ова се стандардните? Најголемата целиот табак, метар на 70. После тоа стандардно за поголема група ги правим на 50-70 половина. Табак што се вели. И ова четвртина, B3, 35 на 50, која е стандардна. Големина за 1 и до 1 до 20. Како најдобро да ја сочуваме карикатурата и квалитетот на карикатурата, откако веќе ќе ја добиеме? Одма, што побрзо треба да се ураме со стакло, се разбира. Може само со стакло, може да биде рамка, дрвена со стакло и било каква рамка, со тоа се запазува. Подалеку од влажни простори, вода, мрсноти и такви работи, да не се пипаат и што. Со раце, да се уништи квалитет. И после останува, као и секоја хартија, као Библија, Куранот, ти ако ги чуваш тојот хартија, ќе си трае со векови, не? Да, одличен спомен ќе биде, секако и ќе го краси делот од домот. Да. Веројатно, како што рече Јана, драго е кога ќе се влезе во некој дом и каде што ќе се видат карикатури, веднаш тука се доловува и насмевка и види каков си. Да, мислам дека никој не може да помине така да не ги забележи, да не ги прокоментира. Секогаш се интересни да се даде коментар како изгледа, што е истакнато, тоа што вели господинот, дали можеби би се согласиле како карикатуристот не видел или пак не. Меѓутоа во секоја од овие верзии е интересно, го привлекуваат вниманието секогаш кога стојат на полициите, на зидовите и така натаму. И најпосле кој ни е подарил, доколку е подарок, секако дека според мене барем не направил грешка. Туку подарил нешто интересно и вредно. Пополека доаѓаме ние до крајот на денешната емисија, веројатно и господинот Сајгон е тука некаде пред самиот крај со неговата изработка на карикатури. Сања, јас можев да видам делот до на што господинот Сајгон го наслика и мислам дека тоа беше ти. Не, тоа ќе ви го покажам уште малце, само сакам малце. Уште ќе не држи господин Сајгон во неизвестност, а верувам дека така се сите оние кои што ќе седнат наспрема вас во текот на летниот одмор. Јас често кога поминувам и кога ќе видам така некој како седат и им изработуваат карикатури, даре поради својот темперамент или не знам поради што, сметам дека не би можела да издржам да седам мирна половина час колку е потребно за некој да ме наслика. Дали сте седеле? Не сум седала. Ама мислите дека не би можела, а сигурно кој ќе седете, ќе видите дека не е многу тешко, затоа што не мора да бидете здрвени, може да мрдате било што, само сепак ќе се придржавате код она што ќе ви го каже уметникот.
како да се профилот на како да биде наместен. Али не е страшно да знаете. Добро, можеби во некоја дестинација каде што ќе сретнам некој ваш колега или пак вас доколку ве сретнам, да седнеме и да пробаме како би изгледала таа карикатура кога јас ќе седам половина час или час мирна без да треба да станам од столчето. Па Сања, тоа би било многу помалку да речеме отколку едно издание на Македонија денес. Да, многу помалку него едно издание на Македонија денес, кога 4 часа сме тука на столчето, секако да ги анимираме гледачите на 24 вести. Верувам дека со денешниот разговор многу од нив се инспирира што можат да подарат или што да направат нешто добро, симпатично за своите блиски и сакани, без секако на крајот никој да не биде налуден, туку сите тоа да го сватат позитивно, затоа што таква е намената на подарокот, да ги расположиме нашите блиски и сакани. Да. Така. Тука некаде на вистина сме сега и при крајот на времето, што значи дека мораме и да го заокружиме. Се уште твојата ми треба уште една минута. И нашиот разговор. Да, добро, уште една минута ќе ви дадеме, за она што сега го работите. Кажав, никогаш досега не сум добила карикатура, исто и како Сања не сум седела мирна, за некој да има можност, еве вака, лично кога ме гледа да изработи. Така што ќе ни биде драго и ви благодариме еве и за вашата желба што сакате тоа да го сторите. Бога ми, уште малце ми фалеше време, али мене ми е драго може да кажам дека во вашето присуство овде и направивме малце муавет на сметка на ова што требаше да го направиме. Но се надевам да оставиме за друг пат некојаш, па можда некој ваши гости да ги цртам така да помалку јас разговарам за да бидеме поуспешни во оваа работа. Да, имавме и таа прилика и можност секако во едно ваше гостување, кога е поедноставно или кога има и друг соговорник кој што разговара, а вие работите. Да, ја ќе можам слободно барем да работам малце повише, да вие таму вниманието. Одзем од вниманието. Тоа е да некојаш е, како да ви кажам, е проблематично. Значи, одзем од вниманието, од работата, можда и од квалитетот, не знам, сигурно. Тоа се вашите секако, таа вашата скромност дека квалитетот може да трпи. Јас сум сигурна дека не е така, затоа што со години наназад изработувате портрети и карикатури кои што се прифатени од сите оние на кои што им биле наменети. Рековме како треба да се чува карикатурата, тоа можеби е нешто исто множно значено, значи да се чуваат далеку од влага во секој случај. Да не се пипаат со мокри и мрсни раце. Затоа што некој се случува во ресторан, негде се иструил, а има карикатурата, портретот со себе, не паза на нези се уништува. После нема поправка. Водата пак некако може, али мрсни работи не. Да, интересно е, секогаш веројатно кажа и Сања, секој има своји собствени очи, различно го гледа светот. Имаме различни карикатуристи и сепак нивната работа си има свој посебен печат. Јас и вас би ве прашала дали вие имате свој умилен, дали некој карикатурист особено сакате кога ги гледате неговите карикатури, илустрации, начинот на кој што го представува светот и луѓето. Јас одреден вака со име, вака немам, но да ви кажам, често пати ја идам на Google да ги видам овие карикатури од причина што некои ми бараат во таква ситуација. И се за да не ја измислам ја таа дадена ситуација, имате готови карикатури во смисол така да бидете. Ја гледам што има, што нема. И има секакви карикатури. Имате од најоние аматерски до многу професионални. Така да има и многу добри. Да не кажам и многу подобри од мене, јасно. Ама и ја не сум така многу далеко во карикатурите, така да се гледам, правејќи компарација со нив, се гледам отплика и докаде сум и јас. Правите паралела. Така да многу ми се блиски, многу ги сакам, оние нешто слично на моите карикатури кај што се иде портрет карикатура. Имаме навистина луѓе кои што прават статистика, односно водат евиденција во својата работа. Дали можеби вие имате направена евиденција колку карикатури имате направено? Не сум таков тип, ја не сум толку така педант за да водам евиденција. Порано малце повише ги фотографирав, но тоа треба малце професионален апарат, немајќи време и чуда и стварно не. Во секој случај навистина голем број и ги препознавате ли своите, доколку видите некоја карикатура направена од пред 10 години, препознали ли дека е ваша доколку не стои подписот? Да. И да ви кажем една друга работа. Имате некоја скриено нешто што го ставате во карикатурите? Не, стилот одма се препознава. Само да ви кажам дека од која ја почнав и овој стил сега што го работам, се сасем други различни луѓе да го правеле. Надоградување на работата и менување на стилот. Како се вика?
се прават трансформации во стилот, во работата. Се тоа зависи со колку си од времето. Од пред 30 години работе сасвим другачи. Ова сега што го работиме нема врска со тоа. До пред 20 години по грчките острови кога доаѓав работев нешто измеѓу. Верували ли не? Сега ова што го работам, ви кажам, нема врска ни со тие во Грчка што ги работам. Во Италија исто така, во Италија што ги работам. Таму бев 13 лета. Да. Различни се, но сепак како што кажавте, ги препознавате, знаете кои се ваши дел. Не ги знам, тие ми се во меморија одмаш ќе го видам, знам и знаме од кој период е тоа. Секој период има еден стил на карикатура. Се менува секогаш. Излезе со усовршувањето, знаете, оние нивел, на кое ниво сте, нивел како играње на Nintendo, знаете? Да. Како и во секоја друга работа, впрочем. Како и во секоја работа, така и во вашата постојат степени на доградување. Некаде сме при крајот, се чини дека од режија веќе ни јавуваат дека мораме да ја завршиме денешната Македонија денес, затоа што во 14 часот гледачите веќе ги очекуваат и најновите информации од земјата и од светот. Јас веќе ќе ви ги довршам изгледа во Рамстор, само малце ќе ги видите. Да, ќе ги видиме малце секако и се надевам дека ќе бидеме задоволни од она што господинот Цајгон и покрај муабетот и разговорот кој што овдека го водевме во Македонија денес, секако беше интересно да се слушнат приказните и сите оние искуства поврзани со работата кога станува збор за карикатурите, цртањето на портрети. Во нашето студио имавме навистина прекрасен гостин, господинот Сабаедин Јупи Сајгон, кој што редовно секојдневно работи на смеењето на луѓето, на давање на една позитивна енергија, таква и денес секако во студиото на 24 вести, се додека нетрпението од нашата страна дека расте и расте, ние ќе ги дознаеме и ќе ги видиме нашите карикатури секако. Можете сега да ви ги покажеме? Можеме сега да ги видиме недовршени, секако сите оние да видиме, ќе се препознаеме веројатно, Јана. Да. Веројатно ќе се препознаеме. Проидеме на Јана нешто колку можеме отприлike. Да, дали ќе може секако ние гледаме, ете, да. Дали ќе може да го регистрира тоа камерата? Тоа е Јана со незината насмевка, секако. И идеме кај на твојата. Ете, повторно една прекрасна карикатура, која што се уште како што рековте не е завршена, со мали корекции, но тоа сум јас. Помали деформација или мацик таму ќе уште. Да, јас ако може од страна да искоментирам еве за Насања, не за мојата, дека да вистина ми се свиѓаја болчиниците како изгледаат, такви има таква насмевка баш каква што сте ја представиле. Благодарам. Ви благодариме многу за одвоеното време и за сето она што го направивте во текот на нашиот разговор. Се надевам уште многу успешни карикатури, запознавање на ликови, секако пријателства, ширење преку оваа работа која што ја правите, ве доведува секојдневно да бидете со различни карактери, различни луѓе од различни места на светот. Така, благодарам, ми беше задоволство. Ви благодарим уште еднаш. Почитувани гледачи, денеска е ден петок, а тоа значи последно издание на Македонија денес за оваа работна недела. Ќе ни биде жал, сосањајќи ни недостасува и студиото и секако овие 4 часа, меѓутоа тоа не значи дека нема да ве очекуваме тука во понеделник во истото време. Значи после 10 вестите во 10 часот ќе бидеме повторно тука да ви посакаме добри дојде и да ви подготвиме многу гости и содржини. Секако уживајте во викендот кој е пред нас, одморете се од секојдневните обврски, посветете внимание на своите блиски, секако на себе релаксирајте се, а ние сме повторно од понеделник од 10 до 14 часот секој работен ден заедно со вас. Пријатно. Пријатно.